Со намален обем на работа и во најава затварање на погони. Вака кризата во Германија се рефлектира на македонскиот текстил. Преполовениот број на налози од германскиот партнер за 14% го намали и бројот на работници во оваа гранка, што е и најголем пат во изминатите 15 години, алармираат од Организацијата на работодавачи. Нивните предвидувања за наредната година не се оптимистички, доколку состојбата во Германија не се стабилизира. Купниот број на работници го достига минимумот за последните 15 години, значи помалку од 30.000 работници, и мислам дека доколку состојбата во Германија не се поправи, додека оптимизмот кај тие граѓани не се подигне, да не мислат на скривници, на заштита од нуклеарен напад и така натаму, состојбата би се и идната година остала или би се влошила уште повеќе. Позитивен сигнал за македонското домашно производство се парите од унгарскиот заем, кои ќе бидат стимул за понатамошни инвестиции и развој. Сепак, според Димитров, ваквите кредити ќе бидат во корист само на оние конфекции кои произведуваат работна, но не имотна облека, бидејќи нивниот пласман е многу мал, а драстично е опаднат и обемот на работа. Додека можеби дел од текстилната индустрија која произведува ретроматеријали или да речеме работна облека ќе искористи дел од тие кредити, но се разбира имаме гранки кои се во подобра состојба и дека ќе ги искористат овие можности. И мислам дека како идеја е одлична. Според најавите, фирмите ќе добиваат кредити од унгарскиот заем со камата од 1,95%. Ќе имаат до 3 години грејс период и до 15 години рок на отплата, во зависност од потребите на самите компании.